Почитуван колега, вашиот цинизам најверојатно го влечете од цинизмот на вашиот претпоставен министерот Филипче, и кој, за жал, наместо да се прослави во својата дејност и за она што му е специјалност, сака да се прослави со евтини Твитер објави и лајкови на Фейсбук. Така да сметам дека вашиот цинизам, доколку го намалите, мислам дека ќе имаме покреативна расправа. Кога говорите за тестовите, да, се наплаќаат тестовите, се наплаќаа и вчера. Да не беше притисокот на јавноста, немаше да биде повлечена одлуката. Па сега ќе им рефундирате пари на тие што даваа по 1000 денари за тестови. Кога говорите за можноста за тестирање, нема можност, се чека од 3 до 7 дена за да се тестира пациентот. Се испраќаат од Скопје во Тетово и во другите општини пациентите затоа што не можат да дојдат на ред. И на крајот, дали е тестирањето бизнис и рекреативна потреба? Докторе, може за вашите функционери и министри е да, но за народот не. Благодарам.